Здружението Иницијатива на невработени интелектуалци ИНИ од Виница почна проект под називот «Имам право да знам и влијам», со кој ќе се фокусира на зголемувањето на транспарентноста и буџетската отчетност на подружниците на јавното предпријатие Македонски шуми во источниот регион. Преку следење на извршување на услугите и буџетските трошења за изминатите две години, ќе се изработува компаративна анализа. Со неа треба да се информира јавноста за состојбите со нивните добра, велат од Виничкото граѓанско здружение. Поттикнати од состојбата дека и ние, сите жители на Источен Блански регион, граѓаните гледаме како камионите заминуваат од нашите општини, а самите граѓани чекаат до нова година и понатака за снабдување со нивните дрва. Од друга страна, неретко и се враќаат и пари. Подружниците и ЈП Македонски шуми на нивните подружниците немаат веб страни, немаат на кој начин или не ги информираат граѓаните што се случува со нивните пари. Од друга страна се крши законот за потрошувачи. Луѓето платјаат, а од друга страна не им се доставени дрва и доставуваат за пример на есен или зимото, а ЈП Македонски шуми вика ние се бориме за екологија, ја поддржуваме екологијата, а знаеме колку е загубата кога се горат самите мокри дрва. Од Сдружението ИНИ додаваат дека се очекуваат соодветни резултати од проектот, што треба да влијаат на подобрување на отчетноста на подружниците на Македонски шуми. Ќе собереме доста податоци, сакаме да изработиме една дата база на податоци, да направиме компаративни, поединични компаративни анализи за сите подружници на Источниот Планински регион. Дата базата ќе биде достапна до сите граѓани, компаративните анализи исто така, да се изработат две истории кои што ќе произлезат од самата база на податоци. Исто така планираме да учествуваме на некои контактни емисии во кои шо, после собирањето и отварањето на податоците, да ги презентираме на јавноста и на граѓаните за состојбите со нивните добра. Проектот «Имам право да знам и влијам» се спроведува со средства од европските фондови. Тој е во рамки на проектот Граѓанските организации и медиумите против корупцијата, Коалиција за нулта толеранција, кој е спроведуван од Транспарентност Македонија, а во соработка со невладината организација Инфоцентар од Скопје.